Step 3, you grow hard about what you want to be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Dali give it a good day, ne znajme kom ke nervira kom shijata deneska. Yo, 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 yo. Zdravo, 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 zdravo. Kaj ste, veluje? Kaj ste, veluje? Dobri li ste? Se naspavteli? Da li ste spremni da završime hide and seek? Po to što gledav, onaka samo otvoriv nekoj walkthrough-a za da sporedam vremenski koliko im trebalo da završat stage 1 i 2 sporedano sa stage 3, 4, 5 što meni mi ostana. I... stage 3, 4 i 5 zajedno traja onakako duplo podolgo to što im trajaše stage 1 i 2. Tako da mislim neka denaske video onaka dolg stream. Jaz bi sakal da se napravam da završam denes cijela. Ama ke vidime kao ke ni odi da li to ke bide vozmožno. Se nadevam дека ќе успееме, ако негде докај 6-7 ја завршиме, јас ќе видам среќен. Не знам до кога ќе тераме, али се надевам ќе стигнеме и ќе успееме заедно да ја поминеме. Така да ако знаете, ако знаете како се игра, ќе ми помогне многу ако ми помагате заедно на стрим. Берзерк, уште пред да почне стримот, тоа е во интрото. Gift на membership, фала те премногу Дука на gifted membership. Чекай, Дука, сакам тебе нешто да ти пишам. Секунда само да го направам тоа. Требаше пред стрима, ама нема време, буквално брдав цело време. Чекай, шо сакав? Окей. Окей. Морам да го пишам тоа само, се извинувам. Луѓе, фала ви на 134.600. Фала ви премногу и фала Виктор Кара Георгиев на субскрајбот. Добре дојде.
Фала ви, луѓе. Ако е возможно, ставете што повеќе сапс, идеме и до 700. Јас ја палам играта само да најдам каде. И ставите лайк да стигнем одма до 200. На самиот почеток, за да ни иде многу по-добро све. Hide and seek ми треба, ова ми треба, ова ми треба, ова не ми треба. Луѓе, обично за Hello Neighbor сме секогаш горе, нели? Не знам дали доле нешто смета ако сме или не смета. Може би треба сепак да одам горе кој што сум сега, да? Стојте. Кој пре unsub? Кој пре unsub ќе добие утре двојка на училиште? Оке. Йоу! Stage 3, ле луѓе, значи Stage 3 ќе биде цело време у пожар. Чекај малце, ќе ви намалам зашто мислам ќе ви биде гласно. Тез веќе сум намалил. Може би окей. Континио само одиме. Не знам дали ќе огледаме пак тоа што огледавме претходниот пат. Чекај, ми треба да ставам тука тајмаут еден. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Тоа требаше да биде и хај, дам, ајде. Јо, овој жмури! Абе, зашто некако многу побрзо ми мрда овој или секојаш вака беше? Океј, само треба да излеземе тука. Шо бе, жешка е вратата? Овој ќе жмури за секојаш. Океј, со што би можеле... Што е ова? Можам да се качам таму? Што? Копи и опи, фалти на субскрајбот. Леле, вака, сериозно вака можам да отворам. О мај гад! Йо, Даниел! Даниел со 5 гифтед! О мај гад, фалти Даниел премногу на 5 гифтед. Имаме 5 нови мембери. Thank you so much! Како си денеска, Даниел? Фалти премногу на 5 гифтед. Thank you. Йо, колко срце ги отчет, let's go. Окей. Што треба да правиме? Предпоставувам дека пак ќе имаме онаков саат. Енего саатот. И ќе треба да сипуваме нешто во корпата. Чекай, шо имам тука вопшто? Луѓе, овие никогаш за ништо не ги користам буквално, значи. Секогаш ми се дадени, а јас никогаш не ги користам за ништо. Йо, дали треба да го... Што е ова? Пиштол? Како да го изгасам јас пиштолот? Не можам само да го зеам, нели? Не можам со ракавицата да го зеам? Абе, ќе ми изгори ракавицата, бе! Луѓе, како да го зеам пиштолот? А зашто сега не можам да земам ништо од тука? Што си ти? Можам се кријам во ова? Како да излезам? Оке. Може, не треба. Како не треба? Луѓе, ќе ги багнам сите айтеми тука. Ама ми дава онаков знак да можам да ги земам. Among Us. Буквално Among Us. Абе, како да го земам пишт... Изгаси го. Рестарт. Треба да собереш 11. Оти рестарт? Шо направив? I'm stuck. Како се прави рестарт воопшто? Не треба да го направам ова. Како се прави рестарт? Треба да изгаснеш со вода. И ја заглави ракавицата во тоа. Се уште... Ната Лекса, плейс фалти на субскрајбот! Старт гейм from this point, no. Yes, не знам.
Lere se cilë prikazën që gleme, ne i keme ja, znajme prikazën ato. Ok, odi me pak. Ok, odi me. Ej! Дали некако со ракавицата треба да го поместам тоа? Стани О май гад! Јесум одлично. Вика Костя. Сака само. Јо, ќе работиш во недела. Почнам со работа. О май гад. Даниел. Фала ти премногу за 1555. Колку специфична бројка 555. Јас сум одлично, вие како сте? Јас сум одлично, веќе почнав да се нервирам со играта, ама се надевам дека ги успееме некако да победиме и со лесно на работа. Зошто се работи во недела? Тоа треба да е забрането со закон. О мај гад, со лесно на работа. Фала ти премногу. И на 5 гифти ти на донацијата. Thank you so much. Даниел е во топ 5 иде. Ја, Даниел сега може и на четврто место отиде. Луѓе, ова цело време ми мртка, ама никако скроз да мрдне. Со ракавицата земи го. Не можам. Не можам да го земам со ракавицата. Thank you, Daniel. Е! Нешто такво треба направам, луѓе. Како да се помести поише? Таде е малио, сигурно е наму негде, ќе ме брка, ова уште сум на старт, не можам да си го земам пиштолче да завода. Луѓе, дали некој знае како да... како се прави ова? Хелло, круше! Треба посилно да фрлиш, ама држам десен клик за да е посилно. Ај ќе држам уште посилно. Е, цело време, цело метов го држам. Оддалеку. Ноуп. Не е забрането за сите. Ја да треба биде. Треба да си има барем. Без вајде имаш друг ден за одмор. Ако не е недела. Мора да си има барем еден ден слободен. Се надевам. Луѓе, ќе го изгубам мојот разум на самиот почеток на стримот. Ама ми треба пиштолчето. Пробај со нешто друго, со двогледот. Е! Тоа изгледаше боље. Ој! Кажи ми дека можам да го земам. Треба уште да го фрлам понатака. О мај гад, изгледа требаше со двогледот цело време го правам. Ој! Летс го! Имаме пиштол, имаме пиштол. И сега како се... Кај е пиштол, бе? Ратата, рагада, дагада. О мај гад, и како се пали, како се... Кај има вода? Мора тука негде да има вода. Ти си вода. Луѓе, ова треба негде да отпуштам некој вентил за ова, да можам да ме фрла негде. Ете вода! Не слушам звук на пунење. Ајде го. Веќе е пун? Луѓе, ич не го напунив. Како се пуни? Ќе го искршам, жими се, ќе го искршам. Окей, се надам дека... Луѓе?
Сега... Како сега се пуни? Има поент ова да гасам воопшто? Ой! Го изгасив! Дали сега научивме како се гаси пожар, беше само како туториал? Не да троши водата на тоа. Два ред. Окей, одиме да истражиме. Декси, мали, декси! О, бре, гори целост! Птичиш? Луѓе, погледнав на совршеното место, таму има три играчиња. Леле, пак ли играчки треба да ставам? Е, него саатот, треба да се сврти скрос навака. Тан, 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 тан. И до кај ќе ме носи ова? Има уште една монгус. Тука гори све. Ова може да ми изгори. Та исчезнува. Ој! Абе, ти си тука! Оти си тука, мали! Не се смеј. Бу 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 бу. Ако ми фалеше музиката, не се кире да се врати. Тука сме назад со музичето. Со најубавата музичка. Океј, не треба таму да одиме, агес. Луѓе, одиме на 300 лайкс. Дали тука можам се кача? Опа! Можам! А тука? Опа! Не можам. Дали можам рипнам таму? Опа! Агес над. Луѓе, морам некаде да одам горе. Ей, нема фол демиш тука. Опа. Мора да можам онаму да дојдам. Опа. Ој, ој, ој. Кај треба да одам бе, онаму горе, лав. Таму да нема некоја лопата или шо е тоа? Ми треба тоа ние играчиње, луѓе. Онаму негде треба да се качам. Опа! Кај дојдов? Треба ли ова да го гасам? Валја не треба. Ој! Луѓе, кај треба да рипам се? Ше има навака? Фрли се од тука, ете. Фала богу, почна. Можеш, малиот ој. Луѓе, можам тука да се фрлам? Кој пробал, знае. Да, доста. Абе, оти си тука, море! Дали може да ми дојде тука во моето место? Вајде, не може. Оти си тука, море. Оти тој гори? Абе, тој да не гори све. Од него да не се пожарите. Опа! Луѓе, кај треба да скокнам од тука? Ако има нешто кај што можеш да стоиш, да. И јас тоа приметив дека гори. Пожарникар од Стеф. Рипни на зградата. На која зграда? На оваја? Не личи како... О, на оваја? На која зграда? Опа! На што стојам? На што стојам? На ништо! Луѓе, на што стојам? Лепдам. Па ако имам супер... Океј, тука сум. Ако имам супер моќи оти не... Луѓе, тука сум джабе. Рип звук. На таа право, на оваа се пак треба. Знаете кој ќе отидам пак таму? Никош. Опа! Оди од друга страна. Опа! Луѓе, денеска сме тука веч, до вечер до 10 часот. И играме, пробај да не се изнервираш. Опа! Опа! На оваа треба некако да отидам. Ох, не. Уште неа кренелката, ноу. Дали треба тука некако да рипнам и како?
Ама луѓе неки, дали треба таму? Само потврдете ми дали тоа е тоа. Да знам дали е да се мачам воопшто. Мора да може. Абе оти го слушам турурурур. Валја не може да ми се качи он. Ти уште една играчка не зема. Да. Мора да може. Да не можам да одам по жица, ама не верувам бе да можам да одам по жица. Од кај треба да рипнам? Од лево или од десно? Ма луѓе не може. Ја не знам како подобро да го изведам. Леле, овој тука е. Оти си тука, другар. Тука е, ама не ти дава. Види го. Он тука е. Види го како гори. Он е причината за пожарите. Луѓе, на оваа зграда треба да рипнам, нели? Како до? На десниот крај скокај. Пробувам! Да не има нешто друго да зашо... Нема ништо друго кај можам да застанам. Оти ово е тука! Оди си! Ке те бањам со пиштола ако не си отидеш. Дали можам да го пукам со пиштола? Не скокаш убаво. Абре како бре, не скокам убаво. Што е убаво скокање? Треба прво се подкачам на ова. Што се деси? Хинт ке ми... Сега знаете што ќе направи? Ке ми покаже стрелка на зградата, ке што треба скокнам. Знаете колку ќе ми помогне тоа? Ич. Сега ќе залепи негде стрелка у куќата? Оти го гледам ова. Фала. Фала. И кај стрел... Таму горе! Како бе другар? Не скокаш убаво. А бре, дечки бре, скокам бре! Леле, ако треба сега на таа да скокнам. Кажите ми дека не треба да онаму сега да се залетам некако. Зашто ако треба толку е. Втор па тука не доаѓам. Леле луѓе, јас сум професионален играч на Hello Neighbor Hide and Seek. Опа. И сега дека, таму. Опа. О бре, што е ова бре? Што е бре ова? Од глава на малиот да му акнам, дека си мали? Што е ова? Чекай, треба ли нешто? О! Ти ми требаш сигурно. Ти шо си? Ништо не си. Ој, треба ова бе луѓе. Леле, кажи ми дека имам вода. Имам вода. Ова сигурно ќе ми го направи на вентилот. Те молам, изгаси се, немој се враќам по ова вода, те молам. Окей. Фала ти, другар. Ајде се врти. Нагоре. Се надевам сега дека некаре тече. А тука шо се дзирка? Огледало ли е тоа? Шо е тоа? Огледало е. Изгасни го тоа, окей. Тоа се надевам дека е сега отворено. Леле, какво е ова? Ништо не се гледа, бре. Дали треба тука да идам? Шо има тука? Скали за нагоре! Тука... Сега тука можам да скокам негде? Или треба да го изгасам и овој? Ама немам веќе вода. Ова носи ли негде? Ој! Дека полетав! Тие уште стојат горе, валјда треба да идам навака? Што најмалку ми смета у рака да држам бе?
Да ми зафаќа помоделот екранот. Веќе треба да идам тука сега. Шо е таа врата? Опа. Има нешто друго? Шо е, ништо. Идем у вратата. Ој! Што си ти? Треба те... Йоу! Пушти, пушти, не. Дали тоа е тој доле шо го видов? Сакам да дзирнам. Сега е пуштен ова! Let's go! Тука горе шо има? Ништо? Зашто се овие скали? Стави ја пеглата на малиот да гори повеќе. Ој, кај ова? Луѓе, ова е дупка! Ој! Перници! Дали со перници се гаси пожар? Ој! Што има тука? Треба да земам перница, луѓе? Што можам од мене да фрлам? Двогледот не ми треба. Се согласувате со мене, па и ракавицата може не ми треба. Ако не знам каде е. Ој! Абе, да не треба негде да скокнам ја на перница, абе, луѓе. Не е перница, а што е? Душек? Ова е пер... Душеци се? Скокаат? Океј, ќе оставам тука ракавица. И ќе оставам тука двоглед. И памте дека се кај перници да ако ги забораеме, ако не треба некогаш. Ова можам да го земам. И можам уште една да земам. Достани се. За кај ни треба? Земи перница. Една ми треба. Погледни на дзидот. Тој има на дзидот. Чекај, имаше наму дупка. Треба ли додам ова дупка? Славица Мишева или Мисева, Валја Мишева, фала ти на субскрајбот, добро дојди. Луѓе, одам тука. Има полици. Да, ама не можам да рипнам таму на полицит. Ја видов дека има полици, ама... Океј, ќе одам тука дупката. Ој! Кај сум? Сега ги излушнам. Ропа-па-па-па-па. Дома сум. Вау. И сега ова кај ќе би ме носело, би ме вратило горе само? Опа! О, за полесен и полагоден живот, найс. Оу! Сега имам стрелка таму. Дали можам застанам на ова? Валја да. Let's go! Леле, пак сум тука. Леле, пак сум на ова. Не, знаете шо, ке... Што е тоа таму шо ми покажува? Абе, не ти, другар! Кој те викна? Кај е, бе? Наполни вода. Океј, дур сум тука, таман ќе наполнам вода. Не знам дали ќе ми треба за нешто, ама... Не се пуни! Еве, сега се пуни. Тај ме овеше скали. Другаров досаѓа. Пушти перница па скокни. Имаш душек подпрен од зидот, можеш преку тоа. Не, јас сакам сега додам кај шест стрелка. Абе, овој вака ќе ме начека ако ме види. От тука ако дојам. Океј, стрелката е таму. Каде е он? Дали он е секогаш по патот? Сега не е тука. Што е стрелката? Плаче некој! Види кај што ти ја горе, продолжи подасока да најеш играч. Јо, како да дам таму горе? Луѓе, а да не можам да скокнам со перницата? Не е перница, душек. Кај ме виде? Иде овој.
Хай да бегам сега. Душе, ке треба да ги споиш, да ги спасиш город. Како да ги спасам? Луѓе, како да не... А дали после ќе ми краде играчки? Пак, види тука колко е чисто, тамо колко е... А, онакво цело со дим. Та нещо друго, раката не ме пиштала, не се гледа ништо. Вред. Земи ги потрените се. Потренистите се. Што да взем? Там имам стрелка. Значи ова не ми помогна никако. Онаму да не треба кава на птица, бе. Тук имам стрелки нагоре. Можам да му се сокријам вова. Ај не ме паги. Те молам не, мој брату. Јас сум само амонгус. Ај поздрав. Добро е. Може би треба да ставам душа кај што е птицата. Треба душекот да го ставиш доле и они ќе скокнат на душекот. Йоу! Ама јас веќе имам ставено душек или треба на другата зграда да ставам? Треба они да скокнат, ја мислев ја треба да скокнам. Океј, ќе ставам на оваа зграда. Само да не даја братов пак. Не, оти си тука, другар! Тоја се извинам што се дерам, ама... Оти е тука. Не, много си досаден, брат. Види колко е замаглено све. И до кај ќе ме бргаш? До дома? Колко е досаден. Ти кажал ли некој брат колко си досаден? Ти кажал ли? Трчај одма таму да ме начекаш пат одма, пак одма кој ќе се вратам сега. Да бидеш спремен само што ќе дојдам одма да ме бркаш пак. И да се бркаме вака 20 минути. Иди одма таму ќе ќе ми е стрелкат. Побрзе. Хајде сега тоа. Абе, оти има тука цело време огради. Леле, јас не сум ни тука зашто треба да сум. Луѓе, како да нема вакви огради и врати? Зашто е цело заградено? Ој! Паѓаат! Луѓе паѓаат! Леле, ќе гутна душегот. Леле, колку само гутна душегот, ама еве ги. Ле, многу работи имам во себе. Едно, две, што можам друга фрлам? Леле, ништо не можам фрлам. Оке, ќе памтам дека пиштолот е тука ке перниците. Не ме фаќе другар. Не, тука си, оди си тука. Омега, ти имаме три играчиња. Памте дека пиштолот е ке перниците, што ги остави, бе, молам. Малку гутна душека. Чек, која беше поинтата да оставам душе како цел душе гутна? Значи, зашто? Чекай сега, дали под саато треба да ги оставам овие? Кај ми е корпата? Ја никад не ја видов корпата. Саатот е таму. Ке пробам да ја најдам корпата некако ако е под саатот. Се надам дека е под саатот. Ај овој сега. Кај има, кај е корпата? Леле, колко мали кукички има? Ета корпа! Теја! Тоа са малива кукички. Една! Две! Три! Тргна работа, луѓе! Дека е саато? Ето го саатот. Три саате, ајде! Ти шо си?
Кај ми е пиштол, от сега нямам пиштол. Треба да се гаси тоа. О, тоа треба да се изгаси. Луѓе, дали може некој да ми потврди дали ќе губам играчки ако ме пати? Сигурно ќе губам. Леле е него. Леле е го. Не смеам да си дозволам да ме пати ниту еднаш, така? Ако не кем да губам играчки. Не е фер, изгубив мембер и не направив ништо. А мембершипот сам се губи после 30 дена. Не треба да направиш нешто. Ајде него да знаеме тоа. Викате? Добро, ја така викам. Ке ти краде? Дај мислам по 3 ќе кради. Леле ако кради по 3. Рацете да му си сушат. Окей луѓе, ставите лайк да сигурно 300 лайк, сме многу близко. Ни фала 38. Како да си го взем пиштол бе луѓе? Кај е улицата? Абе, оти сегде има огради. Зашто е лавиринт? Види. О, тука можам да поминам. Вау. Единствена дупка у цел овак. А види, стрелката уште таму ми покажува. Ама таму веле треба некако да рипнам од негде. И птицата уште таму горе. А малиот изгледава наму е. Ете кај што е ова, таму е малиот. И како е да си го вземам пиштолот? Да пробам да му дојдам од лево некако. Без да ме види. Ако краучам ќе помогне или нема помогне? Ич нема да помогне, види го! Можам да бидам брз да си го зеам? Или ќе запакнем работа? Ми е многу страв. Вот нема брка веќе. Ке стојам во Among Us. Форте ни такоа ќе има. Може би следен стрим. Оградата да ја извадиш. Пробај со кроубарот. Ама не видов јас дека има онакви штрафчиња за кроубарот. Како те виде, немам поим. Која е поинтата на крауч, ако крауч не ти помага никако в играт? Не ли поставам многу добро прашање? Океј, дали имам вода во него? Имам! Дури сум тука би било добро. Кај си другар? Не ме бргај ме брат. Сакам да изгасам, тука имам еден оган. Боже, не ме бркаш? Леле, ништо не гледам, се е заматено, се е дим. Ќе се забијам у некоја ограда, ќе ме пати. Види. Фала. Шо фала која веќе дома стигнув. Марко, фала ти на субскрајбот, добро дојде. Луѓе, може ли некој од вас да си го прибере малио? И некој пола саат барем да ми го тргне од тука? И да не ме замар. Еден од вас онака само нека земе, нека го залепи за некоја столица и пола сад нека не мрда. После пуштете го. Е, неа таа што гори. А, тука имам и вода. Дали нешто би имало во водата внатре? Жаби ли слушам, што слушам? Шо ева? Чинија. Што е бре ова? Ој! Ова е некоја големо играче за... Што е ова? Ова не работи. Ова може би треба некаде да го уклучам. Наполни го пиштолот со вода. Мислам дека е наполнет. Фала ти Марко да субскрајбот. Кај е кукичето? Кај е сега кукичето? Лео Дојко, фала ти на субскрајбот.
Да, се надаме ка мали од неја тука. Кажи ми нека се изгаси. Те молам цело нека се изгаси. Окей. Зашто ми е ова кукиче? Можам да го земам или не можам? Оти не можам, луѓе. Дали не е целосно изгасено или шо е работата? Сигурно треба да можам, зашо гледате се на него се зголемува овакво. Оти не може. Дали треба пак да пунам вода, луѓе? Пробај со кроубар. На. О! Како скокнав? И од шо скокнав? И како изгубив кроубарот? Дали од памет ми извари тоа? И сега кај беше кукичето? Ево. Луѓе, како скокнав? Ако немаш вода и си далеко тоа запълнеја вода, повикај од гавран ги да вратне бачите, ако таму имаше запълнеја вода. Леле, го заглепи кроубарот изгледа. А можам ли ја габрано да го повикам дурме бркал вој? Дај ме нешто друго да држам, немам ништо друго за држање. У рака, ништо не гледам вака. Ништо не гледам! Ке се забијам у некоја ограда! Леле, еве го тука уште. Леле, ке ме фати. Од пиштолот ништо не гледам, ке одам. Дома сум. Го мразам пиштолот. Празна рака стај. Ама не можам да ставам празна рака. Дали имам начин, луѓе, да ставам празна рака? Зашто јас кога сум пробал не можам или има некој посебен кибајн за тоа? Ако некој знае нека ме просветли. Зашто пример гледайте, мене инвентори ми е 1-2 и сега 3-4 ја не можам да ги стиснам за да одам на празно. Морам нешто да држам. Ако немаш ништо во тебе, па ја. Еј! Ово е тука е бе. Луѓе, зашто ми е таа кукичка? Сакам да си ја земам и да ја имам. Ово е тука поминал. Зашто уште не му се гаси оганот? Играчка изгледа. Хајдеш бе, мали. Ке ме заглавиш негде по овие оградите тука. Глеј. Не гледаш, нема за кроубар, ништо нема тука. Не се отварат тие врати. Сега ке ме види овој. Ете го, ете го, ете го. Го мразам. Леле, се заглав. Дека играчот одидов. Може да го изгубам вода внатре? Не можам. Те молам, брат! Уште гори куќата! Како уште гори куќата? Види се, Демек представува да ја брка, а тој се уште трча на кај мене. Зашто представува музиката ако уште трча по мене? Омега, тумрев. Свети. О, я и хейт дис гейм, ай хейт дис гейм. Оти! Оти престанува воопшто музиката!
Ця пак іде. Ава не йде. Луге! Зошто іграм іграва? Зошто горі цял град? О, ти не се нормални! Че таму сум дома, не треба да идам дома. Може ли некако да не биде толку увакво? Може ли некако да прогледам? Не можам. Зашто, зашто да не биде шкьор? Кога можеш да биде шкьор? Ене го тој. Сега ќе се улета на кај мене, глед го. Ако ме гледаш и од тука... Или не иде. Че кај куќе до? Оти свети тоа, бре. Ой! Леле, се зафркнув. Не можам да го взема ова, е многу топло. Е, кај ми е ракавица да се ја внатрева наму? А зашто куќата не можам да ја взема? Дали некој знае зашто не можам куќата да ја взема? Дали додам на стак? Ќе одам, жими се. Ке душе кот беше. Ја, ке душе кот ја остев тама. Океј, дали можам да правам нешто друго да го баталам ова малце? Куќата ќе остава малку за понатака. Што можам друго да правам на левелов? Кај ме на друго место играчиња? Треба некај да се качам сигурно пак. Океј, упорно имам стрелка таму. Но ова не можам да се качам, бе. Оти не. Ноп. Од тука можам да рипнам само онам. Кај душиците ракавица, прво кај дојде, кај душа кај дојде, да се качеш на полицата. Нема ракавицата, не ми ни треба толку, тоест, тама не ми треба, кроборот, сега ако ми треба. Што има таму, бре? Таму има нешто. Ке треба некогаш да летнам и таму. Браво, Стефан, тука е малиот. Хајдро, малиот е секако тука. Јас ќе пробам да го изгасам кроубарот. Нема шанси толку вода да не го опраат кроубарот. Од шо се запали толку ова? Бро, камон! А оти го киштева неќе. Напри фајме стаки пак неќе. Ево, наму имам негде да се качам. Кај ме носи ова? Те барав. Ела, те барав. Што да хуќе на уфол демидж. От ништо се запали. Едно печерка треба да е запалена, а не ти го покажа. О, ќе останеме тука цел ден. Can't be.
Сигурно ова што го држам некаде треба да го однесам. Ми требаат повеќе, сигурно неколку вакви ми требаат на мапава. За да можам да се качувам по многу места. Тука сум кај перниците. Окей, последна шанса да го земам кроубарот. На зграда каде што беше пеглата, пред да влезеш во таа просторија за пеглата, ќе видиш друг пат лево и таму ќе одиш и ќе рипнеш на масата. На зграда каде што беше пеглата. Треба да влезеш во таа просторија со пеглата, ќе видиш друг пат лево и таму ќе одиш и ќе рипнеш на масата. Окей, дај да видам тоа. Fly me to the moon. Тоа беше онаму. Абе како можеше баш измеѓу тие. Оке, кидам вака. Ако го погодам некад. Ама ракавицава најака. Многу ме штити ракавицава. Е, сега ова знаете кој ќе погодам? Од прва. Окей, ми рече дека треба да влезам на зграда каде што беше пеглата. Валја не може да ми се качи овој, нека не замара. На зграда каде што беше пеглата, пред да влезеш во таа просторија со пеглата, ќе видиш друг пат лево. Овој? Ама не знам дали можам да рипнам од тука или ги треба рипнам од горе. Не! Не замарем, али? Тука мислам не сум бил. Ој, ете маса! О, сигурно внатре тоа има нешто. Ај, што е тоа наму? Што свети така? Е, тука е играчката. Гледа колка е садлоге! Знаете колку треба биде? Треба да се сврти ова навека. Опа! Едно играче. Оти не бе и тука три. Чекай, можам сега да рипнам и на она? Опа! Што е ово логи? What? Можам да ги палам и гасам, има поента ова нешто? Што бри ова? Таму се уште ми свети она. Океј, ги со ова играча ќе ја додадеме во колекцијата. О, фала на помошта кој да го пиша тоа. Електрично, најверојатно. Што треба со куќите да направам преска? Не... Еј, чекај да видам, кај ми е таа, кај ми е кроубарот? Од тука? Аз... Сега магично не гори. А оваа куќа уште не можам да ја земам. Луѓе, дали ми се багна куќата или можам... Дали нешто треба направам со куќата? Дали некој знае воопшто? Зашто ја гасев куќата? Појди кај стрелката кај таа зграда, пробај таму. Да, ама не знам како, човек. Многу е високо тоа. Мене ме интересира ова што... Кај носи ова? Луѓе, тоа ми личи на играчиња. Ама како да се качам јас таму?
Kako se kačam na ovakuđa? Ne be drugar. Mi ličeše da ga tamo imaš igračinja. Na toj pokriv. Ne znam da li bija igračinja, ali tako mi liče. Баге. Баге што не можам да го земам и кога тој баг ќе се фиксне никогаш. Зашто ајам стак веќе стиснав. Ако на крај ми фали куќата и не можам никога да земам, што правиме рестарт на цел левел? Дали се не беше жир кровар? Не беше ја. Океј, како да се качам на оваа зграда? Дали постои некој вентил што јас треба некако да го ослободам за да може да ме фрли до таму? Дали некој знае како да се качам на оваа зграда? Што е баш под садот? Тука душек сигурно не треба. Зашто тоа веќе го направи? А за кај ми е кроубарот, бе? Не можам ништо се... ОЙ! Оти си тука, другар! Да ја изгаснеш... Да ја израснеш куќата. А? О, ти уште ме бркат дома? Стефи ја угасна играчката, куќа и стварно ја изгасна. Луѓе, што беше со големото мече кај што има вода? Може би тоа мече негде треба да ме однесе. Таму има вентил, ама тој вентил веќе скокав преска од него. Тој не ме носи нигде. Таму има ли нешто? Не верувам дека има нешто. Сакам сега да пробам да одам кај тоа водата со тоа куклата. Да, дома не може да ми дојде. Уште таму да моеш. Како си го викаме дома, кога да сварно... Океј, тука има една чудесна... Огромна играчка. Ей, не можам тоа да се качам? Плиз, бро. Ой! Ја помрднав некаде тргна со зиплайн. Та негде луѓе треба да ме качи, 100% треба да ме качи некаде. Кај си ти бе? Лелелеле, не знам кај бегам. Не знам кај ќе си ги барам играчките ако ми ги собера овој. Те молам не ме наоѓе тука. Како сме денес? Нервозно, секогаш играва нервозно. Како сте вие? Прове качи се на дрвото и на другата зграда и после им кај стрелгада. Оди горе на комбето. А како се качам горе на комбето? Дото вика прегава не работува ништо. О мај гад. Луѓе, 6 лайка до 300 ни фалат. Можеме ли да стигнеме до... Ова ли е играчето, бе? Тоа е. Леле, е него малиот. Оти си тука, мали! Оди си! Опа, баш тука се заглави. Еј! Пак се мрдна!
Лиге... Оу, дали го вратив кај што не треба? Он... Он треба се качува нагоре. И до кај иде тоа? Иде изгледа баш до мојата стрелка! Луѓе, ова треба да го правам. Чекај, кај го вратив? Ама многу е лошо направено, ништо не се гледа, човек. Како ние треба да играме кога не се гледа ништо? Ова прави нешто? Ја потрчив цела вода. Океј, он стига до таму. Чувако, сега го стиснам ова. Го враќа назад? Го врати назад. Како работи ова, бе? Сега ќе ми го врати пак. Чекај, шоако сега го стисам кога ќе биде тука. Од таа зграда на почеток, каде што одиш со вентилот, така од таа зграда ќе скокнеш и на комбето си. Па треба сегаш вака да го побутна. Како ова да мрдне од тука? Дали некој го... Дали воопшто имате играно играта вие во 4 или ја немате играно? Како да се движи понатака ова големово чудо? Качи се на рачката и на тоа после. Качи се на рачката. Луѓе, си ја изгуби фракавицата. Ја фрли фракавицата и сега нема. Не знам дали воопшто ми треба. Ама ја фрли. Се се глава играва, супер играва направена. Ништо нема да ја надмине Hello Neighbor 2, жими се. Оди на комбито да земеш магнет. Магнет! Зашто ми е па магнетот? Не, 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 не. Сакам да искочам на улица, окей, фала. Барам туториали, ама тешка некако, unlucky. Оди не с... Ова е веќе пуно. Чега, от тука ќе стигнам на комбето? Или треба уште погаре? Да пробам тука да идам на комбето. Ау, може би тука треба, бе. Нема шанси. Не мислам, има шанси туку. Дали да пробам директно од горе да идам на комбето? Валја нема да стигнам на комбето, предалеко е. Валја само ова треба што го изводам боле. Треба подобро да скокнеш. А, не. Опа! А зашто ми е магнет? Со што ќе ми помогне магнетот? Комбето само ова го имаш? Ту едно играче барам димаш. Чуе го сигурно треба за нешто. Да пробам да побарам нешто јас. Ја ако можеш побаре зашто сме малце стак. Ми треба да знам најмногу она големоно мече како треба да го земам. Тоест како да го движам.
Lele, ovo je tuka, je. Što baraš tuka, drugar? Gle go. Trista likes, let's go. Let's go, let's go. Isto така. На овие кукички некако треба да се качам. Затоа што јас дефинитивно мислам дека видов преска нешто. Може би трипам, ама мене ми личи човек на тоа. А ова не е стајано джабе. Ова дефинитивно не е стајано джабе. Еве го ова голема ова тука. Да не за него е нешто ова бе. Како да се качам на тоа? О, наму горе, како таму горе па да се качам? Дали мислите дека е возможно да скокнамо наму? Колко ме близко. Тамо кај што беше, оди пак и кој ќе дойдеш до тамо, качи се на столот и скокни на камењата. Не видов ни да камења јас. О! Со тој вентилот што ти е на зградата со пеглата, треба да летеш на зграда каде што има зелено светло и таму има три играчки. Не знам дали овој джамп сега што го пробуваме дуабл. Бро, како се одбива? Треба да скокнеш на облакот. Од таа пониската столица. Чекај, облак е ова? Еве, скокнав на него, ме ме врати назад. Пак ме врати тука. Тој таму некако е заглавен. Пробега тоа што дрегов. Океј, ајке. Ама чекај сега, тука ми е мирно дека малиот го нема. Сакам уште ова да пробам. Ако го заборам тоа, те молам само пиши ми го пак. Там ова дали е дуабл или треба од друго место да сокну? Може би од дрво ово можам некако, ако го изгасам ова. На, не го изгасам тоа. Ноп. Окей, само уште сега ќе пробам ова. Наааа. Вака, врати го и од столицата на него скокни, ке торне си на зградата. Окей, лет ми си. Кај беше сега тоа? Ево. Па-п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 а
Фрли се од столицата на почеток таму што е на мечето ќе тоа не се горе.
Od koja stolica dovu? Ima mnogu stolici. Od ova može mi? Ne znam tuga se ja kao da se kačam pak. Ta što je do mečeto? Ova? Nameno... Okej, ne... Nekade odi me! Ušte odi me! Strelkata je tuka! Oh my god, I am scared. Stoj, kaj sum? Mislim da sum baš na strelka, da sejak što? Do zgrada pa paskali jedni. Da li sum na zgrada kaj što imaše strelka? Izgleda suma, ama kade se ja? Najvjerojatno tamo, ama što ako tiram tamo? To vam ima najmnogo ljudi kada tamo treba da otiram. Ili može bi ne. Čekaj, tamo ja dojdov. Tuka vnatra je BF veke. Da, tuka bev, i tuka gore bev. Ova me donese all the way tuka. Na crveno to napred odi, na ova? Ovaj kaj će se razlačko to zika. Go zemaj grače to od golenata maca, zaren je go zemav, da. Padne dolu od zgrada, ima tri mečenja okolo. What? Čekaj, ovo je tuka. Evo go. Četiri. Čekaj, kada da padnem točno, da li je tuka? Zašto, tuka ima neka ograda. Da ne se zaglavam nekade. Okej, ovaj si odi. Čekaj, čekaj, da, zato čekam za da ne zgrešam nešto da mi kažete potočno kajde da skokam. Skokli na crvenata zgrada, ama šok je napravljena crvenata zgrada? Ili može bi treba skokljena na nja? Tri mečenje treba ga frliš v mreža onakva. Ja, već je nekoliko ja frljiv tamo. To jest imam četiri frljeno. Ne tamo počeo kje se zagledeš. Dolu treba da imaš ko trevi... Dolu. Ama tuka bev. Ja kje se frljam tuka? Со надежда дека не зафркам вработ. Окей, веќе 4. А зашто до сега јас ова не можам да го земам? Јас туку имам поминато. Или сега нешто се отвори. Знаете колку пати поминав тука? Нема шанси човек мечето да било само за ова. И сега како е да ги земам овие? Ке ги оставам кај гавранот, ќе памтам. Тука ги оставив и перници да преска. Гај, само да не ги загламајте ми вака спикани едно друго. Четири играчи, ние. Чекай, сатот еден мене, тоа шкај е... Кој пада? Ето ја.
Оти морам зграда се качеш, фрли се, не ти треба. Требаше на црвената зграда. Окей, тоа е веќе ко 8 сат. Окей, каде имам други мечиња? Со тебе интелчна зграда са пеглата. Окей, ќе одам таму. Чекай само да го прочитам пак. Со тој вентилот што ти е на зградата, со пеглата треба да летнеш на една зграда каде што има зелено светло и таму има три играчки. Кај си бе, другар? Не, немој сега да ме фати. Но ме е здрав да не се заглавам, зашто ја не гледам ништо никогаш. Окей, има вентил, мислам дека тука на зградата, мислам дека таа е зградата. Чекай, вентилот не е баш тука. Некъде по-доле е вентилот? На сграда. О, тоа баш не е тука. А како да се качам на таа сграда горе? Дали некогаш бев таму горе? Ау, има скали некои таму. О, мај. Има некои скали што носат горе на таа сграда. Кај беше сега тоа? Тука. Како да стигнам јас таму? Од внатре треба... Окей. Значи треба да излезам таму позади јас и да се качам на овие скали за да дам горе на вентилот. И не скокнав добро. Паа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 аa. Окей, после ќе треба да бараме зграда каде што има зелено светло. Тоа ќе бидеме горе. Ако го успеам джампот пак. Плиз! Не знам дали сум јас лош или играта е лош. Многу е поверојатно да е првото. Ама играта ме... Ме живцира много. Како, брат? Ой, шо гляво, 10 минути цел левел помина. Да, ама човек, тие најчесто ќе го изиграат левелот 20 пати и после ќе снимаат видео како да го поминеш левелот. И ја да го изиграм 20 пати ќе го поминам после за 10 минути. Ама ако прв пат влагаш и не си гледал ништо, е претешко. Где кай влегов? Оно. Дали е оваа дупка или постои некоја друга што јас не ја знам? Најверојатно е оваа. И сега тука треба да имам скали нагоре. Окей, вентилот е тука. Која е таа зграда со зелени светла сега? Она? Аби, имам двоглед у мене? Немам двоглед у мене. Баш кога го немам. Па тоа е зградата што од преска ја зборам. Од тука што се качував. Ама ова ме летнува, не ме летнува натака, луѓе. Да не треба јас да се фрлам сам. Од тука, тука, тука. На даскара треба. На која даска? Ова го викаме даска? Или тука додам?
Качи се под цевката, ке саатот. За тебе. Чекай, со вентило треба да додам да... Ама таму бев бе луѓе јас. Зошто дојав тука? Не разбирам. Тука бев. Гле, тука има играчиња. Со вентило директно на зелената зграда. Врати се долу. Нема луѓе, тука бев. Ова тука е ена отворена е вратата. Буквално бев тука те спушта во собата со перници, ова е тоа е. Со душа го чуј да е тоа. Врати се долу на вентилот. Окей, бе сум на вентилот. На крај сепак испадам дека треба да си одам по ова. Колку е часот во играта, еве го. Дали ми требаат само уште 3 играчки? Имаш даска десно. Бев и тука. О, тука да скокнам тука? Дали дирам тука? Дали со ова играчки? Со вентилот, ама... Ја не разбирам. Или да, на куќера слободно от тука. Играчки ли сте вие? Дали овие се последни играчки или ќе ми треба уште една после? И сега гледаш гутнам джампот. Шо ќе ми направите? А кај да си ги фрлам овие за да ги најдам? И зашто ми беше ова? Зашто ми беше магнетот? Окей, може би се уште ми треба, дали? Чекай, сега пробам да се сетам кај беше корпата. Валја, не може да се качи овој тука. Хајде. Сакам да знам на која е страница, да знам од кај можам додам. Е, не го, окей. Дали бе во моментов ме глеа? Ме глеа, али ја може ќе завршам пред он да дојде до мене. Yes! Oh my god! Саат е 23 минути, е топ време за да го завршиме stage 3. Oh my god, GG's in the chat. Чекај, овој се врати од... О, што ти е, брато? Ја се да запазиме приказна, да. GG's, let's go! Ке јадат, што ке јадат? Луѓе празни чини имаат, ништо не јадат. Што сркате, бе? Што се тажни, бре? Дека немаат јадење? Ok, сега идеме стеј 4. Тажни сме. Воздух јадат. Пет стејджа се ја. Ама петиот е многу крадок. Петиот е однако како аутро, буквално. Така да рачунете, дека ја четврти го рачунам како последен. Петиот е многу крадок. Не шутирај бе, мали! Види каква пушка има, бре. Бенг, бенг, пишува на пушката. Oh!
Hajde odime se ja. Smo pubertete mali. Nemoj bre! Evo, lagajmo stage 4 sa. Okej. Поише ми се свиѓа од пожарите, се е подобро од пожарите, така да имаме подобро место. Сега сме у зима, кој што веќе ми студи. Брррррр. Луѓе, дали вас ви е ладно? Пишете еден во чет ако ви е ладно или пишете двојка во чет ако не ви е ладно. Јас сум еден. Брррррр. Окей, 13, што е 13? Оќе, кај се наоѓаме? Сигурно тука има саат. Чекай, тука веќе имам вентил што негде ме носи од. Нигде не ме носи, дали треба да зголемам притисок негде или шо е ова? Ене го саатот. И ене корпата. Окей, значи пак го правим исто, истата шема. Чеја само да разгледам тука наоколо да нема нешто, валја нема ништо, али... Да си проверам јас. Два... Еден, еден, еден... Окей, повеќе еден? Или еднакво е? Што сте бре вие? Луѓе, дали треба да собирам мозоци? На гробиште ова може да е страшно. Леле, немојте. Неќе ме хорори. Овие некако треба да ги намамам да излезат до таму, сигурно, за да ги си ги зеам тие. На гробиште си сеа, одлично. Окей, дека е малио. А бре, што чука бре тоа камбаната? Леле, зашто е толку језиво бре? А многу ми се свиѓа звукот на газање на ваквото. Кој е ASMR тоа? Ова ми е омилениот дел кога ќе падне с некој кој ќе излезам надвор. Да го слушам ова. Обожавам, значи звук на крцкање на снеки многу добро го направиле. Окей. Што е ова кукиче тука? Ој! Двоглед, како и секогаш. Најкорисното нешто ви играте, бао. Окей, само тоа? Фала ти. О, таму има нешто горе. 13-ка! Оу! Го пуштив тој вентил сега? Книга! Учи, учи, глава, учи. Прекрасен ракопис во книгава, навистина. Се разбравме што пишува. Окей, знаете што? Јас ќе се вратам на почетокот. Окей, ова дефинитивно не е почетокот. Што е ова? О, тука некој одреди се случуваат. Чекай малце. Кај ми е почетокот на... Кај се споднав? Тука десно сеа. Окей, тука десно. Кај што ми е спон, ќе си ја оставам книгата. Дури не научам што се прави со неа. А ова сега може... Кај ќе ја фрли? Ој! Окей, тоа фрла. Значи, затоа пишуваше 13-ка. 13-ка е број на вентил. Дај фрли книгава, ништо не гледам. Ете ја фрли. Ритуали. Тие што ги кријат мозоците ќе треба да им даеш друг мозок за да се тргнат. Окей. А дали во овој левел собирам мозоци? Не собирам играчки, туку собирам мозоци. Дали добро разбрав? Ој, кај си бе? Ја буквално сакам да видам како... Види го како личи! Има пушка бре, ловџија е сега! Мале, ај не се занесвај. Ај не се занесвај, молим те. Дека си, мале? Што е бе чупето таква во раце, десино? Зомби да не е! Окей, тука нешто ми личи, кога тука нешто да треба да ставам. За тука нешто да се деси. Не знам што е тоа, ама се надам ако најдеме некој айтем шо има логика, ќе го направим. Луѓе! Се навраќам на предходниот левел stage 3. Куќата што ја гасев, пола саат, не беше за ништо. И кроубарот, кој исто така се маче пола саат со него, не беше за ништо. Зашто постојат работи ако не се за ништо?
Иди уште еден вентил ке портата најди. Предходни левел шо се бираше? Играчиња, мечиња. Тоа ме нервира во играта. Ако ми дава нешто, мислиш дека за ти треба, го чуваш и за шо? Губиш пола сад на тоа нешто. Леле, луги, ова ми личи дека јас треба да го откопам. Зашто е различна структура од сите други. Дали некад има лопата или... Шо е ова? О! Зашто се дереш бе, Стефан? У врекјата можам да се кријам, значи има... Види колко е висока овој пат курбата. Не се смејте! Не е за смејање! Значи... О, мај... Леле, таму има такво. Сигурно негде треба најдам лопата. Ја уште сеја ви кажувам. Леле, радијатор има. Ова е клип. Не! Не! Окей, тук има некоја друга куќа, ре? Што е бре, вакво замрзнато, бре? Уште еден радијатор. А бре, што е ова замрзнато? Може ли да влезам некако? Не, а? Ако ми кажете дека треба некако да го одмрзнам тоа. О, има замрзнат лейк. А кај е малиот сега? Ој! Што се овие бре? Чантичка. Тој ја влегов внатре. Зашто е толку језиво? Што е чантичкава? Ве молам кажете да ми дека е итем што треба да го оставам. Ако е за джабе стајано, не играме веќе. Еј, вентил. Ама вентил што не е отворен. Треба тек да го пуштам некаде. Клип. Те молам, сакам да слушнам како прави тум. Луѓе, знаете зашто беше чантичката? За да си ја носам. За да бидам модерен беше. Ке се отрујам. Не бе, брату, бркај му ше малце, јас обожавам да го слушам тој звук. Абе, можам диско... Абе, тука е бе! Можам диско, чамо тука некако? О, се лизгам! Абе, оти има ограда? Како да излезам се од тука? Ке ја викам гаврено тајм стак. А он може да влезе! Ама сега ќе ме фати дур ме собере гавранот. Или нема. Те молам, земи ме гавран уру. Види какво сум бре зомбиште. Зомбиште со пукнато душиште. Вау, ме качи на дрво. Вау, најдобриот вентил што сум го видел од живот. Окей. А што треба правам? Иди у продавница. Кака има продавница? Ја само гробо и гледам. Зашто прејат? Ма бре, на што личи? Луѓе, кај има продавница? Ја само гледам саат и гробишт. Книгата на тоа постолје ставија. На кое бре постолје? На тоа за одреди правење. Продавницата за мозоци. Одлично. Одлично. Вентил број 25 треба да го пуштиш и на вентил број 1 да му ставиш црвено онакво кругче. Ја не видов ни 25 ни 1. Скери.
vidi go kaj je. Da ti se odmrzne da padneš tamo. Ok, EV Ventil 20... 33. I... ne je pušten. Kaj da go puštam? Znači, sa koji konfidenc se svrtem na kaj ventilo... Ej! Ene prodavnica! Tako luge da iskočamo tuka! Otvorite mi vrata! Otvorite mi vrata! Luge, kako da iskočamo tuka? Nema nigde dupka nekoja. Ej, 13! Najdo ventil broj 13. Za kaj je toj? Ukutja se. Luje, kraučnuvam. Ova liči ko da može da pomine i starina mi, a ne pa ja s toliko malo čoveče što igram v igrate i ne možem tuka da se protnam. Ajde bre, beg. Na banderata letni. Na koja bre banderata letni? Znači... Omaj... Da li možem da... Nema šanse da to... Tamo ima nešto? Znači... Stvarno kje me... Da li mi neko mi reče tu kada stavam knjigata? Da li sigurno treba knjigata ili treba nešto drugo? Pola sat pomina ti nije da mu... Ama bre, kje najdeme, kva kje trgne, kje trgne. Sega ušte istražuvam. Ali luge, ja sam poveke od sreken i gord, što stage 3 go završivme za sat i pol. Sega ovo i da traje 3 sati sme top. Znači imame vreme na raspolađanje koliko sakem. Oj! Aha bre, dušičke, ajde. Kje ni stavi nekada strelka sega dušičkata, aj. Saki mi pokaže, u prodavnicu to treba da ideš. Super! Ja vi... Oooo... Lele, ako mi pokažu... Ovo je nikogaš ne se useful. Nikogaš ne se useful. Kje mone se kje tašno da... Oooo! Kaj ima lopada, luge? Znači, definitivno... Lele, treba da kopam, luge. Kaj ima... Kaj ima lopada? Da li neko znaje neka je lopatata? Sigurno ki iskoča do tamo mozaci. I posle kje možem da gi naravnem iz zombinjata doma što gijem. Ne možem so race. Mi treba lopata. Mora da ima nekada lopata. Kako me fati drugar? Ej, sega vidi koliko me letna! Abe, kaj pominav be? I kao ki se vratamo tuka, jem stak. Luge, go preletav i predelot so prodavnicata. Sega sam na nekoj tret. A zašto sam tuka? Što ima tuka? Ne valja deka nema ništo. Mora nešto da ima druga. Inače, zašto bi postojalo ova zagrade ovak? Da ne, tuka lopata da. Za ova ti vikav. Zemija knjigata i stavija kje ritualite. Lele, seriozno treba knjigata tamo? Ama zašto je ova? Ovdje po banderata, imaše nešto... Zemija. Može ki ti daje lopat, ama kada bre? A u ritualite da provam, ama da li tuka nešto treba provam? Iskoči po banderata. Možem se kačam nova bandera? Nema šans. A u pona!
Ооо, и за што е делов? Дали ова не, дали ова джабе постои? Страшно. Што е ова кугиче? Ова е кеци 25. Ој! Се пуштија двата? Еве ги Анастасија ги спомне кеци 25. Тоа тече? Абе, дај бе, ова шо лупа бе, тум. Оооо, сигурно им повие треба некога се кача. Само како? Оооо! Негде ќе одам. Хај има вентил. Го слушам негде. Рефштим. Дали некој може да преведе што сакал да каже авторот за тоа? Зашто знаеме какви си имињата во Hell & Neighbor. Лија, кај треба да отидам? Горе негде, како се качам горе повие? Еве вентил! Горе е вентилот, фреш нешто. Стефан у продавница, да. Ама како да се качам горе? Оооо... Знае да ќе паднам. Чека малце. Baby steps still count. Ова ќе може се прави продавница бе луѓе, или горе негде. Што е тоа? Идеме. Нека. Ми се стемни, ми се снеарни. Smiley face! Oh my god! Ova ko možem samo ja! Ova samo ja! I ne sam vopšto gort na to. Oh my god! Okej. Oh my god. Okay. Чекай, не можам да играм, а че се смеам. Стоите. Ако паднам пак, те молам. Прати ме некаде. Прати ме! Абе, каде другар? Зашто тука не е возможно да се качам? Луѓе, може ли само да си влезам ја у продавница? Одам у продавница. Уште еден двоглед! Уште еден дај ми! Е, за ова треба кроубар 100%. И кај да најдам кроубар јас? The most normal mushteri in Ohio. Vide ge bre. Oh, more majko. Zad prodavnica je lopatata.
stvarno li? I kuti. I treba za nešto kuti? Za prodavnica, od koja je strana zad? I što je to tamo što sveti? Luge, ne postoji zad prodavnica. Ovo sve nakon ne se misli negdje tuk. Što je ova? Što broj si ti, jedan? Pa te puštiv! Ne li be pogo puštiv, kjec? Zdje mi ta knjiga da je to ne dirudarije. Okej, okay, da, pamtam da ga treba go napravim to, ama... gledam nešto drugo da ne možemo spati da napravim. Inače za to pamtam. Što je ona? Jo, što je ova? Tamo neko ima. Televizor gleda. Možem nekako da vlezam tuka? Ne, a? I za ova mi treba krobar! O, luge, mi treba krobar izgleda za dve mjesta. Čeje čovjeka da na toa skokni, nego pušti. Kako pre nego puštiv? Zatnuto zemi god sa crvenat. Ti treba crvenat kruk, ama ja ne vidim nikada crven kruk, kaj ima crven kruk? Zombi je sigurno, zvukate ko vak 3. Kaj, jedan ima nešto što je zatnuto, izvadi go. Ili tamo kaj što bev prejezg. Ok, znajte šo? Kje odam kaj toa su knjigata go napravim, da vidim šo ki mi daje toa. A če gdje su knjigata bev kaj ritualite bre? Dara, ništa ne se gleda su knjigat. Ne, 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 ne me nosi skroz tamo, ne me nosi. Pušti me tuga, pušti me tuga! Što ima tuga? Ništa nema. I sad sam kaj prodavnica, da ipak ne možem dom kaj ritualite. Ili možem nic kočamo tuga? Možem, okej. Ne be kaj ritualite. Ova be ritualite, ne be ova. 33 i toa ne je pušteno. Deka bea ritualit. Avo, tu je bea skoro na spawn. Levo od spawna od bea ti, ako dobro pamtam. I baš tamo je drugarv. Jop. Čekaj, samo se uveram dali bea tuka, dali dobro pamtam. Sovršeno pamtam, ete go. Nešto frlip. Abe, ovo ti ušte me brkaš. Lele, je nego. Luge, sigurni ste da ova treba tu kad ide? Jas mislim da knjigata što je imam, ne knjigata što se bara što treba da ja stavam tuka. Mislim da ova knjiga mi je za drugo mjesto. Unlucky. Znači mi treba neka druga knjiga, sigurno treba vlezam u ona kućana ili u prodavnica da najdem nešto. Ovaki se vratam tuka za da si ja imam. Tako je, ušte ima brka? Da li je bagnat? Okej, okay, što da pravim sega? Hej, kambanata. Možno je da vlezi na video, ne da stavi knjiga da tamo ki ti kažem što ako već je tu. Nemaš ti teren mozog? Nemam. Nivo mojata glava. Možem li tuga nekoga da se kačam?
Kako se kačem tamo gore? Ova pa što me frla tuka na ova beskorisna ova. Sad gledaš na, ova, na kraju ova korisno je nešto. Kako se kačem gore, ve? Mi treba crowbar. Da li neko zna od kada se dobiva crowbar? Od cijela ta informacija mi je najvažnija. Da li neko zna crowbar od što se dobiva? Kaj se naodje crowbar? Zašto crowbar će mi otvori doda mi u prodavnici i svegde. Bravo Stefan, bravo, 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 bravo. Ako neki zna ili može naći kaj je crowbar, će biti top. A ja s ovaj ću probam sa jedno 28 pati. Dur mi uspije da vidim što ima na polica da gore. U voda je! U koja voda zamrzna da je vodata? Oti padjam! Probe se nešto skrija, vratata od prodavnica da se skršija. Skrija ili skršija? Luge, gdje gubamo zločinite kletki. Znam da kaj vije smo mene drug gledate, ama mnogo čudno se skoka. Okej. 33. Ventil upalen. I ova? Kje mone se od namu? A kaj kampanata kako dodam? Što item ima kaj kampanata? Krobarot evo jezero na krevet. Evo sad sam gore, možem da vidim sve. Kaj ima jezero? Ova jezero se pliva izgleda. Ili z... Kako se kačem na kambanata? Kaj jedan to crvento krukče. Ripni tukaj na daskata dole. You sure? A kaj će me prati ova? Daj kriješ desno. A što ima levo ili ništa nema levo? Tamo ima još teren ovako što sam puštil. Mislim da kad nema dinam desno. Okej, okay, čekaj vidim je zero to što ti desno. Sega ne je zamrznao to, preska beše! Koga se odmrzna? Ok, odim u prodavnica, da. Samo kaj je sada prodavnica, da? Ok, što mi ostane gore? Zašto treba gore dodam po tije policide? Sigurno će mi treba to, ama ne mi treba momentov. Da, možda tuka nekako da skoknu. Abe, a mali ovo, vije delovi ne može doja. Okej. Okay. Ovdje ima na najinteresniji del. Luge, možemo li stignemo do 400 likes? Koji nema staveno like? Za keco da ga puštiš crven ventil ima gore crven krug. Ok, I mean... Oh my god, mozok.
I have brains. Kaj ste ve? Ramstor kartička keve zamala. The most normal customer si noha. Vidi. Vidi. Ajde, Ramstor kartička, bre, dušički. Okej, okay, što se ovije, bre? Što pravite sa tetkata, bre, tamo, bre? Što je... Što se dešava tuk? You found my brain. No, vije treba nekako da se... Tačam. E! Ma, I am professional in climbing. Otine se zima! Seriozno? Bilo zatvoreno od sve? Imam dva mozoci. Ama kaj će ga nosamo vije sa mene sve podbe? Ovo je od komora je. Ovo je svež. Ajde, ljudjama, tuk imam mnogo mozoci. I ja tuka seba prvo sakam nešto drugo napravam. Ke mi gi pamti ovije deka gijam vo mene, neli? Oooo, ke gi zjavo vije posle. Sakam prvo nije doma šo se. Ela! Ela, moji verni drugari. Lugi je nekijat mozog. Oooo! Nemoj da mi go izjedat. Što pra... Iščezna sk... Mi je zedo jedan mozog? Kaj je drugi od? Ili samo jedan frljiv? Da li samo jedan frljiv? Jedan frljiv. Okej, krobora će ostavam tuga. Pak nema mjesto za jedno. Okej, ovije treba gi ostavam vo toa. Oj! Što baraš tuka, be drugar? Daj mu korpata da padnam direktno, be. Mislim da nema način da ne padnam najdaleko ovako. I sad kako da vlezam tamo? A, od tuga. Često li je ovo znači? A bre, jak je bre. Kaj je kor... A, tuga. Eden! Hvala Bogu zvuko! 3 4 5 Tada, 20 Stefan! 4 pušti 5 broj. Jedno manji 10 broj. Okej, sad doma imam ušte jedan. Ама би било добро јас... Сега можам от тук да влезам в продавницата или не можам влезам? Абе, лопата да кае, бе, луѓе. Гледамо намо дека има даски. Што ако лопатата е таму горе? Како е да дојдам јас до таму горе? Знаете сега шо ќе правам? Ќе се телепортирам. Во гробовите има по еден мозок, ама треба да ги откопам. Мудри мисли на Стефан. Окей, дај ми мозок. И дај ми кробар. Со кробарот можам да влезам и таму внатре. Што ако книгата ми е за таму внатре, луѓе? Знаете што кидам пешки тука? Се надеж дека нема тука... Абе, зашто он тука стои? Мислам ми одговара, нема да ме замара таму. Чекай, кај беше таа големата куќа? Еј! Не ме фрли скроз до таму.
Ok, kaj beše ta golemata zarobena kuća? Da li beše ova? Ne, ne beše ova. Ova bara ventil. Ova je kuća, da. Tuka mislim da ga možem da vlezem se. Ili ne. Oj! Ама нема шанси, ќе ми треба нешто да се подкачам. Шо е у мене, ништо леѓат кутиите, требаше ли нешто да взем. Ќе треба да идам до продавници за да ги взем кутиите. Шо ги остави таму. Ја, овие се повисоки од другите, не можам ги фатам. Ми треба две кутии, а шо да оставам тука? Мозоко. Книгата ќе оставам тука и памтете дека е тука. Плиз. Pa-pa-pa-ra-ra-pa-pa-ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Imaš još jedan mozak bez tep. Kade? Čekaj, zašto da tu ga pokutijete? Зере тој што ти остана во продавницата. У продавницата има уште многу. Треба да се... Да се качувам по сите фрижидери, така да тоа ќе правам после. Сакам да видам што е тука. Ама како да ја земам и оваа, бе? Вака ќе ја земам и таа, стој. Ова прво... Вака? Вау. Та. Кај ја постав? Океј, сега... Вака... Океј. Ама ова се уште личи кога не е доволно за да се качам таму. Како луѓе да се качам внатре? Дали негде постојат повеќе кути? Мора негде да има уште кутија, човек. Од тука не се влага, сигурно треба влезам од прозорот. Со вентил 1. Треба да одиш горе по полицијата да го земеш црвеното кругче, за да го отлеиш вентилот со бројање, тој ќе те летни внатре. Океј, со кој вентил... Еве го вентил 1. Ама како летав јас од тука, треба летам пак горе, а? Дај тоа да го направам кој што треба преска што почнав. Тун-тун. И одиме едно 10 обиди за ова за да успе. Обед број 3. Вау. Шок. Шок, шок, шок. Онураксал, шок, шок. Едве чекам лопатата да добиеме од некаде. Чека, ова треба да ме прати. Најгоре? Тука има вентил 33 што патен веќе е пуштен, така? Да. Сега викате да не одам таму горе, туку да одам пак тука? Лево или доле? Мислам дека десно треба доле, а? Доле, доле, доле. Само да не гутам ко преска, а?
Резка го утав овој джамп, никогаш не стапнав таму, нели? Ама луѓе, како? О, муко моја! И сега треба да се вратам таму. Како да се вратам таму? Како се вратам таму? Немаше начин да се вратам таму, нели? Ова кај ќе ме пушти? Ој! Аби ова ме прати скоро таму. Кај ќе ме прати ова? Нигде! А ти? Ти директно тука. Со чадор ќе треба да... Пак има чадор! Окей, еве сум тука. Треба уште да идам натака? О, таму ќе има нешто во тоа. Луѓе, што има тука? А, тоа вентилот. Ија, што е ова? Валја ништо. Давај. И сега кај беше кецот? Наред сега шо ќе направам, шо ми е побрзо да направам, ова ќе направам. Зашто има време ова да ме земе? Зашто не го прави одма? И сеа... Кај беше бе луѓе тоа? Ене го. Цекот ти е у оваа куќа. Цекот? Луѓе... Не требаше тука ова? Кецот. Ово кукичето треба. Цекот. Тука треба валјта. Викам што е цекот. А кај треба да го ставам бе луѓе? Не тука горе кај еден кај што го пушти. Горе кецот ке што го пушти. Лево до бројката. И сега шо прави тоа таму? Дека е? Сега ова ќе може да ме летне негде или? Кај ќе ме летне ова? О, горе у куќат? Йоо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 о
Ова е другата книга! Сега можеме да го правиме одредот. Леле, што ќе ми дропне одредот воопшто? Йо, летс го, луѓе, најаки сме. Окей, што има? О! Кој гледа телевизор? Кој си ти, другар? Ми правиш ли нешто или можам слободно? Зашто има чинија на главата?
Oje, tamo ima mocok! Knjigaru treba da stresiš pred televizorom. Da ne treba da je stavna masa. Ne ta knjiga bre. Druga da knjiga. I sad šo? I šta ćemo sad? Na ovaj otvoren da knjiga dajmo je. Sad možemo ga zavamo mozokot? Ne može. Oj! Trebaš da stisnem sa left click. Luje, mozokot porasna, ma ne porasna dovoljno. Kako da porasne ušte jednaš? Sada pozari televizor, idi. Oj! I što? Porasna! Mu porasna mozogod zašto veke ne gleda glupi turski seriji. This game deep. Okay, we're done here, isla. Sheesh, bro. Sheesh. I sega ovije možem da ги оставам, a knjigata da odnesam na obredite. Daj to da go pravim sledno. Let's go. Ама сега тука не можев да излезам, можев да излезам. Чекай, дай да ги отнесам вие у корпата. Абе, кога ќе добиам? Тука, дали лопатата е горе тука? Дали тамо е лопатата? Кажете ми само дали некој некој знае. Или сега ќе добиам лопатата од отре добија? Или шо ќе добиам от таму? Окей. Одиме книгата да ставиме. Да, таму е, рип. Уште осе со лопатата, тоа со книгата и во предуницата да ги собере сиди, тоа е тоа. Йоу, сериозно? Ој! Абе, оти идат така и мене! Угромошки влего ја. Мо... Ми дропна мозоци 4. О, е најгад игра шо постои. О мај гад. Луѓе, дали ќе ми треба кроубарот за уште нешто? Ај памтете река е тука. Тоа беше преага, човек. Оке, кај е... Че, кај е корпата и таа корпат? Еј, во овој стејдж, малиот ме брка најмалку до сега. И тоа ми се допаѓа премногу. Луѓе, абе, ние ќе завршиме пред 3 сати. И после шо? Шорт стрим? Ја мислев ќе окапеме тука до вечер, бре. Ние за пола сат максимум сме готови. Еј, може е заглаве негде, не знам. Чекај да си го завртам кроубарот. Не бе, ене го наспоне негде. Изгледа таму е заглавен. Ако! Арно е! Аха! Леле, само што го спомнавме, леле. Леле, немој ќе ми кради! Кај бе? Како ми дое толку близко? Окей. Вие тука седете друштво. Лепо друштво собрано. Ќе ви порачаме песна на Зона FM. Сега следно лопата да најдеме. Е, како?
И ти од продавницата треба да ги дособерам. Да идам да го правам тоа продавницата, лопатата за крај да оставам. Ајда. Ми се допаѓа мене таа идеја. Само како да влезам сега таму? А оти не можам со кробаров тука да се раскопам. Рам дам. Рагада дагада. Оке, кидам преку... преку мојот вентил омилен. А кој кива бре? Дали е малиот кива? Не, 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 не. Браво бре, Стефче бре. Абре, легенд. Ама сега како ќе се качувам по тие? Луја, сакам нешто да пробам. Зашто преска... Не знам дали ќе ми треба ова. Преска... Ова застана вака. Гледате како стои. Сам да пробам дали тоа ќе работи. О май гад. О май гад. Јас имам 8000 IQ. 8000. Окей. Колку мозоци постојат тука, бе? Ова е земен. Како да знам кој е земен? Никако нема да знам кој е земен. Кога ќе рипнам... Не знам како да ги обележувам, како да знам кои се земени, кои не се. Овој мислам го земав преска. 600 тука. Ама ја колку веќе земав? Еј, сега не стои ова. Го багнав? Го багнав. Само тука сега да стои? Сега не ќе ич. Дали го багнав? Или ја преска го багнав? Не знам што е багнато, дали е багнато кога работи или кога не работи. Овој го земав, окей. Значи, ако ги неам земено, ќе биде едното најлево, едното најдесно. Ако се вака подспоени, ой, така ќе знам. Тоа можам да го проверам вака кога рипнувам помалце. Рам, дам, дагара, дагада. Ова малце е чит што скокна на кробарот. Еј! Нивна грешка. Те... Ау, да, втор го зимам, тој преска го земав. И таму има, и тука има. Ове не е земен. Не е земен. Јас сум... Ој, ој, ој. Не, јас сум најак. Ама сега си искриви или не? Амај. Само не падна внатре у фрижидерот. Ангелке, want a brain? Имам неколку. Ако ти треба, кажувај. Додека има. И еден видов... Како да дојдам до тој луѓе? Одгоре! Йоу, како после ќе излезам? Ајде, може да се излага. Найс! More brains, please. Окей, okay. Памтете дека е тука кроубарот. Ама валја нема да ми треба веќе. Чекај, колку земав преска, со колку си отидов од тука? Дали веќе сум готов со мозоци или мислите дека има уште тука? О, тоа не е отворено, има бар, уште барем еден. Окей, okay, постои уште барем еден. Окей, okay, значи мора да се вратиме тука. Бам, бам, рагара, рагара, дара, да, бам, бам. Колку е сатот? Ама ова мислам дека е како... Како она со парите, дека не треба да земеш 12, туку дека се повеќе од 12 и не ги менува ако еден сат на едно такво. Мислам дека поише сака, малио. Гледа колку е доб... Луѓе! Да не смели, колку дава од гробовите по едно од...
Или сега много ки ни накачи? О, окей, много ни накачи много, окей. Мислам дека ни треба уште само тој еден од таму. И после може би... три од гробоите. Мислам дека видов три. Ајме? Рам, бам, дагара, дагара. Уште две у продавницата имаш? О, не. Напи се вода. Дали има некој во чет што кога и да го прочита тоа се напива и он вода? Ако не, правите го тоа. Чеки, ми рече уште две од продавница и сега пред да искоцис. Не, точка. Оти не! Ето дуко го прави. И сега пред да искоцис. Баре дупка позади една полица за чадорот. Ооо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 
Ma nema bre, zaboravam, to mora da se pije bre. Saka nego je mozog. Dali sigurno mi treba tu šte dve tu kada najdam ili... Ovo je otvoreno, tako? Da. Ova je ta dupka? Valjda ne, zašto ova ne gledam neka se otvara nekako. Kakva ta... Kako je treba da izgleda ta dupka? Така ще мога да си нехам. Да, това е. What? Това е. Како да влезам таму? Да не ми трябва кробарот. О! Nice game! Ова сигурно не трябваше да се случи. Nice game, бро. Nice game! Nice game! Nice game! Bro! I šo se, I'm stuck? Pod mapa se pikina, strašno! Strašno! Kakav glitch, čoveč. A, on mi odnese skroz tamo. A čekaj, stvarno treba sam crowbar da vlezam tam? Ili mora na drug način nekoj? Skrši go. So što? Ej, ama ne. Aha, treba tam. Čekaj se ga, ne ili da? Abe, zašto je dojev tuga? Rip. Ne je greška. Seriozno? Ne je greška. Provjeram da ne slučajno zaboram tuga neko je... Ete, gdje su mu ostavili jedno. Znači, stvarno trebalo ušte dve tuga. Ej, nema da mi kažete kao već je ne rabot ova. Od druge strane je prvo. Please! Give me brain. Thank you very much. Padni i produži dole. Pa stvarno trebalo neke telaž. Dobro. Oh my god. Znači igrata je savršena. Beautiful game design. A kako se bagnam freska tamo? Sad ne možem da se bagnam. Alo, pušti me! Nice game. Produži.
Produži dalje. Produži dalje. Što ima tuka? Ko da vidov nešto? I gde kade čadorod? Kego najdam li nekade čadorod? Što se ovije dupki šta? Kade je čadorod? Luge! Ete! Jooo! Imame čador! Imame čador! I sada možda samo da iskočam? Wuuu! Au! Jooo! Oj bre! I sega gavranče, ja se zaglaviv. I am stuck. Daga? Aj sad bar evo gavranut, jaa. Produži dalje. Kolak, kolak, kolak! I sega šo? Kako sega? Gotvoriv? Ne, nema šansi. O, gotvori stvarno. Let's go! Ako nema lopata tuka... Eteo! I see it! Ja sam luge professional. Se nadam da kad ne mi treba krobaro. I kad zemam lopata. Ama čekaj, kaj je... Kaj je korpata za mozaci? Kaj je be? Da li sam slep? Oho! Ok. Odime da ga pravime naj... Ludoto nešto v igrata... Nemoj da me fati sega! Kaj je? A, sega ga se brkame. Hvala. Abe, aman, drugar! Dosajem si, drugar! Kaj si? Koliko treba najem? Da li se tri groba? Što treba da ih kopam? Te molim negdje igre igre me poke. Luge, ja stoja na kraj ki me prašuju, da li ima ušte nekoja što je nevam izigrano? Dur sam raspoložen. Ja smislam neka postoji ušte nekoja Hello Neighbor. Četiri groboj se? Tri ili četiri? No more, please. Ovije ne se kopat, ne li? Hello Neighbor 2 Alpha. Ne, Alphite nema pojenta da ga igrame. Alphi se pre-release. Igra koga je v Alpha, to znači da ga igra da je sprema. Da izgleda celosno. Jaz... Odmah je igra v celosnat igra. Alpha, Beta ne igrame. Secret Neighbor. Imaš jedno što se vikaše nekako... Ako nekoj mi ja kaže, kje znam... Kje mi kažem deka je ta što ja mislim jas. Hello Engineer. Secret Neighbor? Ne. Nekako drugšije se vikaše nešto. Vidio второ kaj treba da kupam, ne znam treto kaj ima. I da li se tri ili se povek?
Dobro, ve, do koja će vam brka sad? Ovaj sad će opram pola sad rej nego. Aj, ostavim vam malce. Me ćeš oko. Dark Riddle. Multiplayer. Ajke, vidi me na krene s tim što ima. Iskreno da nema od kada gledaš, nema šanse da proješ, ja... Osim ako ne potrošiš sat i sat i da izgubiš razum od... To je već jedno pravjeno. Da li neko znaje sigurno koliko se ovakve zakopanje? Zašto ja vidim samo dva do seba. Od kada je nijedog izgubav. Ovo je vtori od. Postoji tret? Četiri se, tri se. Tri se ili četiri? Enego mali od kada je. Au, ene, ono igo nema mi napravljeno zla ili? Četiri se vi kada poveke do. Ама овој го имам бе направено. Дали кажи ми некаде сум стак. Кај се други, да ја само два најдов. Да, ме зачеш окото. Овој го направив. Го направив и тој што е лево. Значи другите треба да се негде понатак. Тој е направен. Тука нема ништо такво. Дали се во деловитен понатака или тука се сиде? Дај ме до која ќе ме брка. Ово е направен. Цело време се враќам на истите два. Тука близо се, тука се сите. Валја не се овие, не ли? Брату, која не кеш на убав начин да ти избегам. Нема никој таму, значи мора се тука. Еден, два. Луѓе, гледате, гледам само два. Еден, два, и ово имаше ташна. Не гледам друг. Ај ќе пробам само вие два да ги оставам. Само да не ме фати овој. Кај? Кај бе, човек? Уште еден. Еве сега тука гледам пубаво. Ова е ископан еден, е него вториот. Тоа е со ташната, мислам дека. Не гледам друг. Тука ги трае стримот уште малку, мислам дека. Брат, уште еден е. Па брат, дека е. Чакай, погледам от тука. Таму беа одредите, таму нема ништо. Овој го направив, овој го направив, тој не треба.
колку ископате, ја ископав два. А третиот веќе беше ископан, тој со ташната или шо имаше таму. Иначе не знам кај е братов и зашто некако да е багнат. Ке пробам да ги оставам вие два и да видам што ќе се деси. Дали ќе ми бара уште. Леци. Гледате! Јас сум било право. Let's go! Ова е скоро крај на играта. Абе, оти ја пука она неке! Оти си лош, море! Ги вика. Насилник, ја. Значи, мајката дефинитивно не е тука. Куклата... Абре, што му е на овој, бре? Бан. In real life, бан на Малиов. Окей, сега влегуваме во стейдж 5, ама тој е валја кратко. Плаче, Малија? Оте плачеш, Мали. Аха. Почнува стейдж 5? А сега, она ќе жмури, прв пат она ќе жмури, или? Бим, бум, бим, бам. Ау. Да, ми се сокри зле он. А, дали броеше бим бам бум бим бим бам? Само треба да излезам? Ей, йоу. Зашто сум пак толку смален? Дали има тука страшни делови или ќе биде почил? Опа. Сега буквално играме жмурка, го барам, кај е? Што се овие? Па... Ова се... Стотици такви играчки кои што држеше Малиот. О, трамболина гледам. Трамболината знаеме зашто ја користиме секојаш. Тоест не секојаш, само еднаш до сега. Шо е тоа доле? Тоа треба некако да го... Йоу! Ова ќе ме дубне нагоре? Оу! Окей. Леле, пак радиото. О, не. Ова ме подсеќа луѓе на... Дали тоа беше еден цел акт од Кецот беше? Тоа беше многу интересен акт, доу. Тоа беше најмногу до сега што сме, што сме се нервирале. Дали таму треба да скокнем или... Да, оке. Сега каре, таму. Ој. Сега каде? Тука некако? Дали таа треба тука? О! Океј, нагоре личи дека веќе не треба да одам. Уу, тука треба да се симнувам. Йоу! Може да го изгасам ова? Да, да, 50 пати падна. Йоу. Искочев надвор. Најверојатно треба по даскава да идам, а?
Opa! I sad što? Kje me vrati od početak? A, automatski dođe ovaj. Ok. Sada kade? O tamo dojdov. O, treba tamo. Treba pola valjda. Go, go, go! Ne! Ajde pa, gavrano. Da li treba igračke da baraš? Se nadam da kao veke ne. Samo treba da stignem do negde za završ igrata. Ne! Bro, kako? A, treba vam novu poleka da ga pravimo. Parkour, bukvalno. Ovije se mnogo zafrktili što mora da ga ripaš. Nemaš da prolođeš primjer samo napred. Tuko mora cijelo vreme ovakva poleka. Ama neke veke nagore, ili? Gle, neke! Imaš od drugata strana toa. Pa ne taka. Probaj nazad preko daskada. Ooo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 
O, ma kao da stignemo do skada? O! Ok, 2000 years later. Jedna ško ga napravam. Se ja barem znam kade. Please! Mora da je tuka! Hvala! Oh my god, koliko tripi je toa! Kao se vrti? Zašto se vrti vaka ova? O ne! Lugjovali je krajot! This is the end! O, ne bi se vjerovati kad završim muštena igra. Ajde da vidimo što je kraj odno igrat. Pap, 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 pap. Jaguška. Kaj je mali od ovo? Nego... O, evo go. Jo, što mu je namalio od be čovjek? Zašto? Ja ubije sestra mu. Znaev me za majka mama, ja ubi sestra mu? Why? Bro! Zašto? Od gnev! A bre, kako je to opred... O, jem, ušte. Толку. Чекай, оваа игра се наоѓа некаде помеѓу кецот и двојката или беше помеѓу акт 2 и 3, како беше? И затоа ние усвари никогаш немавме женско дете? И беше он сам? Ама ние нели во другите игри игравме како него, така? Или не бе го...
Го пазев во, во двојката, или во кецот, кај го пазев? Ја закупува керка му, ноооо, бро! Ноооо! Ја па тоа не приметив. Како не го игравме. Unlucky. И сега толку ќе треба само јас да изгасам или нешто ќе се деси. Пак не сваќам што е со фамилијава, чак не сваќам ни јас. Мислам, свадив се јас што се деси, ама не јас сваќам целосно приказата. Може треба да гледаме онака видео Hello Neighbor Story Explained, ама не знам дали ги имаме завршено сите игри. Ова вајде лупи нема завршен никогаш, така? Ја. После овие случаи тој затоа те бркаше да не влегуваш во неговиот дом. Йоу! Тој ствари никогаш не ми ни бил комшија! Туку ми бил татко цело време. Зашто се вика Hello Neighbor? Бро! Mind blown. What? Damn. Окей, одам да на Steam да видам што игри има од другиот Hello Neighbor. Или би проверил дали има видео ко Hello Neighbor Story Explained. Има едно видео што трае 15 минути, ме мрзи 15 минути да гледам. Hello Neighbor. Много ми е 15 минути или ќе го пуштиме? Чекай да прво сум на Steam да видам што, што ќе ми даде ако пишам Hello Neighbor уште. Hello Neighbor, Hello Neighbor 2 Secret Neighbor, Hello Neighbor Multiplayer. Што значи Multiplayer? Тоа знам што значи, туку како, како тоа функционира. Hello Neighbor демо не ни треба, favorite songs има нешто, а алфи не играме, пре-алфа не играме. DLC, што значи Hello Copter? Hello Neighbor 2 Hello Copter DLC. Hello Copter. Hello Neighbor. Yo, what? Postoji trailer za ovo? Imaš Hello Guest od Čafka. Neinteresna. Okay, hide and seek eva, Hello Secret Neighbor. 40 евра, шо е Hello Secret Neighbor? Hello. Кога ги пишам тоа, па ништа не ми скача. Нека не те тере мозак оди таа да играш. Ја имам игра, но јас таа не е интересна. Која? Hello Copter? Pre-alpha, alpha... Што е Back to School DLC? Што е Late Fees DLC? Зашто постојат многу DLC-ја на Hello Neighbor 2? Што значи тоа? Кој има многу DLC-ја на Hello Neighbor 2? Кој 3-4?
Što znači to? Hello neighbor, back to school DLC. To traje oko 40 minuta, what? Postoji svet. Postoji svet. Dragi, treba celo da gledam. Ako je vkusot na pobedata, je toliko sile, što stavljava realnost. Kako je Secret je igram, ništa jedan ne mora. Back to school je te brka učitel. Ama gledaj, to je skroz nova igra što ja nemam igrano. Ova njegu nemam igrano. Ova velja neobrska su prikazata. Da, ma se pa gledaš, postoje DLC-nja. Što može da si igra? Što čavka bre ova? Aj, koga iskača Forest Bellu je? Što smo sada 12. februar? The Forest Renaissance of the Forest Release date 23. Za 11 dana izlegova Forest. Yo. Yo. Early access game. Get instant access. Start playing. Get involved with this game as it develops. Neki me to. I will send you an email when it releases. U koliko sad mislim da će biti releasnat? Oh! Streamovi The Forest moraš, ne znam čovjek. Se mislim ušte da li se streamovi ili video. Fokus, fokus ako može. Koji nam Fortnite? Čekaj, što se dešavaše na 16? Na 16 nema možda da streamam. Sljeden stream će bide ili vtornik ili sreda. I ne znam što će bide. Ama će bide me. Možda je sreda da je, mislim neko tije dva dena poviše sreda mi ide nekaj kje bide. Ali kje vidim. Ej, StumbleGuys ima nov level. Toa vidov, deka StumbleGuys ima nov level nekoj. Ja se rekao da kje streamam StumbleGuys koji iskoči nov level i neko iskočil. Vtornik denot nam vljubenit. Event ima nov. Gledaj koliko rano završim stream, ja sam ušte u šok. Streamov nema ni 3 sati, nije sme već dan. Ja smislim već ovaj će traje koji zna do koga bre ljudi. Nije sme najjaki. E pa da završujem polek. Tadam! Da ne gledam video kje završiš u 10, ja. Please Fortnite neka bide, neće ja sam kamera, wow wow wow. Ja, možno da bide Fortnite. Posebno ako iskoče nekoj update u vtornik, ne znam da li ih iskoče, ali obično vtornik ime update day. Kje vidi me! Mi se spije ušte. Na Discord top 4 sprati, ja kje pratam.
Što ti pravi drugar? Od koji drugar? Koga popi Playtime 3? Koga kiskoći? To je pozari tebe. Labaj. Demak vaka ispraven za da nego znajme da ga spije, u stvari spije. Kako se svrte? Pa samo Deren drugar imam pozari sebe. Dok vaki stojelka da nemam pojma. Šo li smeta Elkata? Ne smeta, neka si stoji. Koja Hogwarts Legacy lila koliko samo sum volku mi fali. Ama sad i da počnem. Nema da je završen pred iskoči Forest. A nema sakam da pravam pauza među dveta, tako da unlucky. Mislim neka nema da igram Forest. Ova, hello neighbor. Au. Ćao. Ćao. Hogwarts Legacy, mislim. Mislim da nema da igram, ama uživam da ja gledam. Mnogo dobra igra. Te shvatim. Okej. Dragi Kleps, pozdrav. David Games, pozdrav. Andrea, pozdrav. Aleksandar, pozdrav. Slavica Cvetkovska, pozdrav. Toni Mima, pozdrav. Dragana Kosovska, pozdrav. Jana Trajkovska, pozdrav. Andrej, pozdrav. Sky Jack Cooper, let's play, pozdrav. Koja sljedeći stream, vtornik ili sreda? Kako se ovako... Advice zborom. Se ugošiv. Saka mi novi slušalki. Se mislim da probamo onakvi što se in-ear. Malječki slušalki. Burak, pozdrav. Naser Abazov, pozdrav. Emir Ismaili, pozdrav. Walter, pozdrav. Elon Musk official, pozdrav. Ops, pozdrav. Ljubka Bubek, pozdrav. Nevzat Amzoski, pozdrav. Stefanija Talevska, Pro Max, pozdrav. Pro Max, reši. Marko Ljotovski, pozdrav. Društvo, pozdrav. Emilija Smiljavska, pozdrav. Mima, ja pratim Miljeničinja v Discord. Da, ja vidov. Mislim neka reagirav na slikat. Blaze Bayern, Blaze Kamčev, pozdrav. Fortnite može bi naranirala. Georgi Lalkov, pozdrav. Aishow Slop, pozdrav. Jovica Petruševski, pozdrav. Zbogom i prijatno. Pale Jankova, pozdrav. Bayern, pozdrav. Pale vi luge, što gledavti ovaj stream. Се надевам дека во него уживавте. Нареден пат се гледаме набрзо, за два дена или три. Кубаво остатък од денот и ние се гледаме во наредна прилика. Чао, чао, чао. Your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.